43-годишен Прилепчанец вработен во ИК па комуналец, силувал 27-годишно момче, негов колега, инаку дете без родители, но со попречен развој. Од Прилепски комуналец јавно не сакаат да говорат, бидејќи силувањето извршено во домот на момчето, но велат дека неодамна го вработиле како социјален случај. Го осудуваат гнасниот чин и против силувачот ке ги превземат сите мерки, откако истражните и судските институции ке ја завршат работата. И од меѓуопштинскиот центар за социјална работа јавно не сакаат да говорат за силувањето, но информираат дека момчето од Гевгелија со попречен развој. Во Прилеп до навршување на 26 години било згрижено во сместувачко семејство. Според законот требало да биде вратено во родниот град, но како момчето остварило право на жителство и добило лична карта како жител на Прилеп, доправа ке истражуваат. Знаат дека било вработено во ЈКП комуналец, и тоа како дете без родители и како социјален случај. Па решиле да поведат постапка за негово сместување во домот за стари и изнемоштени лица Киро Крстески Платник во Прилеп. Бидејќи постапката била во тек, моментално велат момчето седело само под кирија и во него било извршено силувањето од страна на неговиот колега. Од Прилепското обвинителство информираат дека сега целиот случај во нивни раце, а на осумничениот силувач му е одреден притвор до завршување на целата истрага.